Добар ден! Денеска на часот по ликовно ќе правиме колаж „Плодови на есента“. И овие се адаптирани наставни содржини по предметот ликовно образование. Јас сум наставничката Милица. Ајде да видиме што ќе правиме денес. Да зборуваме за есента. Есента ни донесе многу плодови. Ајде да ги наброиме. Јаболка, круши, тикви, сливи, пченка, костени, ореви, желади, многу, многу плодови. А сега да ги повториме боите на есента. Кои беа боите на есента? Зелена, светло-зелена, жолта, темно-жолта, црвена, кафена. Тоа се боите на есента. Денес часот ќе ни биде интересен. Со колаж хартија или хартија во боја ќе направиме есенски плодови. Пред да почнеш со работа, подготви го работниот простор. Сѐ да ти е на дофат на раката. Потребен материјал: колаж хартија, ножички, лепило, шаблон и молив. Да ги воочиме шаблоните. Може да ги прецрташ или да ги испринташ на хартија во боја. Тука имаме шаблон на есенски лист, желад, тиква и пченка. На секој шаблон исцртај вертикални линии со исто растојание. А потоа исечи ги. Исто така треба да исечеш и други ленти со боите на есента. Значи, да повториме. Ги сечеме линиите што претходно ги нацрта на шаблонот. Вметнувај ленти меѓу линиите што ги исече. Краевите на лентите залепи ги со лепило. Желадот е готов. Основата е светло-кафена, а лентите се во жолта и портокалова боја. И пченката е готова. Листовите обои ги зелени, а користи ленти со портокалова и потемно-жолта боја. И тиквата е готова. Кога ќе завршиш со работата, раскрени го работниот простор, а потоа направете изложба во училница. Се надевам дека оваа лекција ти даде потребни насоки за работа. Благодарам што следиш. Ти посакувам успешна работа.